Постои напредок во спорот за името, но некои тешки прашања и понатаму остануваат. Грчките медиуми денеска пренесуваат за конструктивниот пристап и позитивната клима и импулс, кои произлегуваат од последната тристрана средба во Виена, помеѓу министрите за надворешни работи Димитров и Коцијас и посредникот Метју Нимиц. Товима забележува позитивни сигнали од Виена, додека Екатемирини ја нотира изјавата на Коцијас, кој изрази надеж дека на следната средба ќе постои спремност да се направи голем чекор. Мислам дека се тешки чекорите кои ги правиме, но сите чекори не носат поблиску до можноста за решение. Постигната е една конвергенција околу методот со кој ќе го решиме прашањето и запишавме во нивните детали кои се тие работи за кои се согласуваме и за кои не се согласуваме. Ги имаме лоцирано кои се главните прашања за секоја страна и се надевам во следната наша средба да бидеме спремни за да преземеме еден голем чекор. Овој напредок ќе се покаже од подготовката во следните денови, а двајцата министри ќе бидат во континуиран контакт веднаш по Великден, можеби во комбинација со некое друго патување на Балканот, одново да се сретнат за да ги споредат ставовите на владите во Атина и Скопје, пренесува грчката новинска агенција. Постигнат условен напредок, условен затоа што напредокот е условен со прашања кои што се тешки и каде што уште има разлики. Меѓутоа, апсолутно може да се каже дека средбата беше во продуктивен, во позитивен дух и направивме известно придвижување напред. Дипломатските извори за грчката новинска агенција потенцираа дека целта на преговорите е да се стигне до суштински одлуки кои ќе го пресечат Гордиевиот јазол. За евентуална нова средба на Зоран Заев и Алексис Ципрас објавија и грчките телевизии во нивните централни изданија на вестите. Двајцата министри се согласија да имаат нова средба, а ако постои суштински напредок и има позитивни одговори на прашањето, би можело да се закаже и средба на двајцата премиери, објави Државната ЕРТ. Според телевизијата Sky и Антена, Атина направила отстапки во преговорите во однос на името, односно отстапила од барањето името да биде на македонски јазик во еден збор, слејано и непреведено, но за возврат бара името да биде ерга обнес и да има промена на уставот, посебно во членот 49. На целата позитивна клима од разговорите кои Нимиц ги нарече најдобри до сега, единствено вчера сенка фрлија информациите од одредени грчки медиуми дека македонската страна наводно била подготвена да направи уставни промени. Промптно реагираше грчкото МНР, кое таквите информации ги нарече спекулации и лажни вести. Никаков дипломатски или друг грчки извор не рече дека скопската страна изјави дека е на располагање да направи одредени промени во уставот на земјата. Конкретното споменување е намерна провокација од страна на секој медиум што ја пренесе конкретната информација. И министерот за надворешни работи на Република Македонија Никола Димитров се огласи на Твитер, велеки дека преговорите за името се во деликатна фаза и оти спекулациите се штетни. Процесот за спорот за името е во деликатна фаза и спекулациите од одредени медиуми се штетни. Ја стојам на моето јавно сообштение и ја информирам јавноста дека не сум дал дополнителни неформални изјави, објави Димитров на Твитер. За сега, како што неофицијално се тврди, непремосливи се разликите околу ставот на Грција дека за било какво решение мора да има промени на уставот и името да важи за севкупна употреба, меѓународно, билатерално со сите земји, но и за внатрешна употреба.